продолжуваат возбудувањата на Европското фудбалско првенство кое се одржува во Франција. Вчера се комплетираше првото коло во А и во групата Б. Дебитантот Албанија со пораз го започна Европското првенство. Вел стигна до првата историска победа против Словачка. Фудбалерите на Русија и на Англија ремизираа со 1:1, што представува прв нерешен резултат на Европското првенство во Франција. Денес продолжува надпреварувањето од групите D и C. Повеќе за ова, дознајте во денешното издание на емисијата посветена на Европското првенство во 17 часот на Канал Плус Телевизија.